секоапеда на македонската земја, денес трепери пред големината на делото на илинденците. Секоапеда на македонската земја, денес сведочи за големината на битките кои биле водени. Конечно, денес секоапеда од македонската земја ја манифестира својата неизбирна приврзаност кон татковината. Истовремено, наследството на Илинден денес се слави и на секаде ни сведот каде живеат македонците. Граѓаните на Македонија, распрскани по белиот свет, еднакво силно, како и нивните роднини и пријатели во татковината го слават овој голем ден. Црквите, манастирите и клубовите во Америка, Канада, Австралија, Европа и на секаде ни светот, каде што не има сведочат за Македонија. Оттаму, од ова место, ве повикувам да упатиме поздрав до иселена Македонија. Да упатиме еден огромен поздрав до нашите сограѓани надвор од границите на нашата земја и да им порачаме дека сите сме едно. Сите заедно сме Македонија. Сите заедно работиме и создаваме за Македонија.